ništa bez ideja. Добро вечер, почитувани гледачи. Ве благодарам што следите уште едно издание на Само вистина. Наши вечерашни гости се поранешниот амбасадор Христо Никовски и политичкиот аналитичар Алберт Муслиу. Ви благодарам на двајцата што ја прифатите поканата да бидете наши вечерашни гости. Да. Како што и насловот на оваа вечерашна емисија, разговараме за македонскиот пат кон членство во Европската Унија, кое што во изминатиот период се повеќе се развлекува. Ако пред една година преговорите за членство во Европската Унија ни се чине на дофат, се чини дека сега тоа е малку по-неверојатно да се случи. Очекуваме некаква одлука во јуни. Што сметате, можеме ли без некаков напредок во однос на споровите отворените прашања што ги имаме со Бугарија, да добиеме датум за преговори? Се, ова спаѓа во делот на начин на водена дипломатија. Тука Христо е малце по бил професионално ангажиран. Дел е мојот опус. И ти си доволно. Дел е мојот опус. И ти си доволно. Значи, малце, мислам дека би било потешко да очекуваме дека во јуни. Затоа што се соочуваме со една држава која е исто балканска држава и која за жал, како што и ние тоа го правиме, секогаш во политичкиот процес, ќе се најде некој политички играч кој сака на така некој ултранационалистички прашање да ќари некој политички поен и со тоа да се лансира. Ние бевме и као општество прибрани, но во одреден период се закачивме на некои провокации, на некои бугарски политичари кои видовме после изборите дека не успеа и цензусот да го фатат. Независно од тоа што сме имале резолуции на бугарскиот парламент, значи кога вие во и тоа сме го сведочили тука, кога во екот на некоја политичка кампања ќе пласирате едно прашање каде што сите се внимателни да не бидат така погрешно перцепирани од граѓаните и дојдовме до ситуација каде што ние бевме блокирани од Бугарија, што по мене нам ни прави штета на нашите интеграции, но голема штета и прави на Бугарија. Да се разбереме, не се соочуваме ние кој во случај со Грција, каде што имавме абстрактен проблем, затоа што некои грешки од наша страна се правеа во однос на 2008 кога не одбија, каде што срамежливо не одбија во Букурешт за членството и Грчка мораше долг низ на години да го образлага незиниот став зошто една држава како Македонија, на една држава како Македонија тој го случи. Со Грчка дојдовме до некој договор каде што релативно некои интереси на сите страни се заштитија и да не заборавиме, најдобар договор е договор во кој двете страни се незадоволни. Ми имавме протести тука, но имавме огромни протести и во Грција, но во однос на протестите во раните 90-ти години, беа многу помали затоа што општеството напредува. Во спорот со Бугарија, мислам дека Бугарија ќе изнајде начин да ретерира од овие позиции кои ги има, а дипломатијата е сепак уметност. Ја мислам дека ќе изнајдат вординг, не верувам пред изборите, се надевам дека изборите ќе дадат некое стабилно мнозинство во Бугарија, за да можат и нашите партнери заеднички, и нивни, и наши, да се вклучат во процесот на олеснување, за да се изнајде вординг со кој ќе може да се одблокира моментот. Не дека Бугарија нас не може да не блокира, таа може се до полноправно членство да не блокира. Но, и ќе не блокира. И ќе не блокира. Тоа треба да има дилеми. Не, немам дилема во тоа. Но ќе биде внимателна да не се доведе во ситуација во која се доведе и сега. Знаете, имаме членки на Европска Унија кои јасно и опонираат на Бугарија и на ставовите кои Бугарија ги промовира. Да, но нема такви, нема баш такви. Добре, има без Чешка и Словачка бар добро. Јасно опонира. Тие се беше во прашање Кил и Методија. Ама значи, имате и свои причини. Не, значи, другите сте молчат. Нека има, знам дека има свои причини, но сепак и на Чешка и на Словачка во некои политики кои ги водат и сакаат да ги промовираат преку ЕУ, им треба и бугарскиот глас. Така да тие се равноправни членки на Европската Унија. Така да мислам дека овој проблем, иако е поконкретен во однос на тој со кој го имавме со Грција, каде се работеше повеќе за виртуелни некои работи. Не, тука не си во право. Не си виртуелни. Знам за кој прашање. Работи за истото се работи. Дали постоиме или не постоиме. Дали имаме историја или нема историја, истото. Само сега е малце по-специфично. Ама сега може да не се сложиме за античката историја. Но, дека Бугарија, дека Грција имаше некои аспирации кон словенската припадност на македонците, немаше. И тоа беше јасно.
мислам, бар Грција такви аспирации не покажала. Спорот беше за античката историја и мислам дека пристапот беше, малци им дававме и ми е материјал за они тоа да го злоупотребуваат, и они тоа многу професионално го злоупотребуваат. Но во секој случај резултат... Но во секој случај, грчкото обштество не беше задоволно од тој договор и у крајна линија тогашниот премиер на Грција не е више премиер во Грција. Тоа е факт. Тоа не може да го... Ние може сега да спориме зашто он изгубил, зашто не изгубил. Но е факт дека тој не е више премиер. Не мога да се вратам на македонско-бугарскиот спор. Мислам дека Бугарија направи грешка, мислам дека е свесна дека направи грешка и дека Бугарија ќе добие политичар, кој со помош и одлесновение на нашите пријатели, пак да не го кажам истото, ќе се врати на патот на сближување на двата народа. Значи, тука не е проблем само... Интервенција сега. Не, само да го завршам. Не е тука проблем дали ќе изнајдат и дипломатски вокабулар. Тука е проблем и тензиите кои постојат. Значи, во моментот кога почна односите помеѓу двата народа да се стоплуваат со позитивен наратив, да се приоѓа кон тоа, затоа што не може да ви е реално да бидете први соседи и да имате константни тензии. Ми имаме еден таков случај во Балканот, измеѓу Турција и Грција, и гледаме дека периодично испаѓаат и инциденти. И таму е соодносот не е еднаков. Бугарија и Турција и Грција не се еднакви земји, ни по сила, ни по економија. Но сепак тие тензии рефлектираат. Верувам дека нема да дојдеме до таа фаза со Бугарија, затоа што од двете страни ќе има доволно свесни и одговорни луѓе да ова се надмине. И секој, ако треба на крај, нека си остане со својата вистина. Нит ми треба да паѓаме у транс, зашто бугарите веруваат во нешто, нит тие па треба да паѓаат у транс, зашто ми веруваме во нешто. Мислам, тоа е уметноста во тоа. Ако дозволите, видите, мислам, прво и клучно е што нашава држава купијан за стап или кон слеп за стап се фатила за датумот на преговори и за членството во Европската Унија. Тоа е наша обсесија која трае веќе долго време и уште многу долго време не има да даја никакви резултати. Значи, тоа е една погрешна политика, тоа е едно класично манипулирање со народот, со нешто што не е реално. А дека не е реално, ќе ви цитирам две изјави на Макрон. Од едната е од 22-23 октомври вечер 19 година, во која вели со голем наслов: сметате ли дека датумот ќе им го смени животот на граѓаните на Северна Македонија, извинете, за Северна, која ќе им кажеме дека може би ќе влезат за десетина години? 20 години, не 10, разбирате. Има во декемвристата година има нова изјава негова, во која вели: основа грешка што ја направивме колективно Европската Унија беше да сметаме дека нашиот единствен однос кон Западниот Балкан е членство. Видите, тоа невидена изјава е тоа. И уште тука додава, вика: одбивам одвојување на Албанија и Македонија, тоа е прашање на мотежа на регионот, лошо да се одвојат, смртоносна одлука ќе беше да отворевме со Македонија, не со Албанија. Значи, тоа се двете изјави кои, мислам, даваат една рамка на ова што сега го дискутираме, а тоа покажува дека Европската Унија нема намера за проширување. Тоа треба да го сватиме. А оно што пред малку го рековме, утре да ги почнем преговорите и тие да течат без проблеми, Македонија најмалку 15, а сепак мислам дека 20 години ќе ни требаат. А вие зборувате со народот, го манипулирате дека утре ќе почнем преговори и тоа е завршена приказна. Така беше со грците, па сега со бугарите и така натака. Со бугарите нема договор, разбирате. А ако дека е тоа точно, ќе ви дадам уште некои податоци, многу конкретни. Како во Франција, вика, 59% французи се против прием на Западен Балкан. 59% французи. Па до година ќе имат председателски избори. Што мислите, Макрон или Лепен, кој ќе дојде и ќе го прими Западен Балкан, ако 59 биле против? И вика, од тие што се за прием на Западен Балкан, за Македонија се 25%.
Znači, sveko četvrti, 27% je Crna Gora, 26% za Ukrajina, 22% za Srbije, što nas ne interesira Ukrajina linija. Znači, šansite, dozvolite, šansite za prijem u Evropskata unija se minimalni. Zašto Makron, beše to je ovde kaj go citirav, nego go smeni načinom da pregovorite, razbirate? Samo radi toa. Грешка беше што ние им рекохме дека едини излез решение за вас е членство, значи ќе направиме све тоа да се промени. Сваќате? И во таква ситуација вие секој ден да трубите е утре ќе почнеме, заутре ќе почнеме, утре да ги почнеме. Знаете од кога преговара Црна Гора? Црна Гора со 600.000 луѓе без никаков проблем со комшиите од 2012 година. Значи тоа е 9 години проговара, во јуни почна, сега ќе биде стендија, днес ќе биде 9 години, далеку се од завршување на преговори. Значи 10 години нивки им требаат. Ако на Црна Гора и треба, значи 9 и уште 10, 19 години, а ќе веројатно ќе примат сепак нешто побрзо да покажат дека приемот не завршил како принципи, како процедура и како политика на Европската унија, а сите други ние ќе чекаме позади. Значи, да не се лажеме и дајте да бидеме објективни со народот, да се концентрираме на проблемите кои ги имаме и со кои можеме да ги решаваме проблемите на народот, на луѓето, разбирате. А не да ги лажеме, ќе дојдете во Европската Унија, народот мисли дека влеземе во Европската Унија и ќе свршиме грешиме. Добре, но сегде мисле. Ништо нема да се реши. Мисле така. Не, сегде мисле така, не само тука. Сите мисле така, ама никој не ги решил проблемите. Што е Бугарија? Бугарија сега имате огромни пари добија, во Бугарија ништо не решава. Направија патишта вамо таму, меѓутоа суштината на животот, стандардот на животот не е променет, разбирате? Така, тоа се факти. И се вратиме на ваше опрашање околу Бугарија, разбирате? Конкретно она што сакам да ве прашам, како нешто што до пред една година беше речиси известно или се представуваше како известно дека ги почнуваме преговорите, сега во овој момент изгледа многу малку веројатно. Видите, и ова што Алберт го зборуваше, проблемот со Грција не беше измислен. Проблемот со Грција беше реален, разбираш те? Ако проблемот во Софија е реален, ако вие 100 години сте ги воспитувале и сте ги учеле луѓето дека нема македонци, па како може да им кажете дека има македонци? Разбирате? Значи, не може да им кажете, зашто ќе испаде дека се што сте граделе до сега било лажно. Значи, тоа не може, не постои како можност. Ние со Грција доживеавме тежок пораз. Ние прифативме да бришиме тука све македонско, разбирате? И ако ние така го јакнеме македонскиот национален идентитет, значи не знаеме што правиме. Со несо со Бугарија, јас секогаш го тврдив и сега повторувам дека Бугарија, односот на со Бугарија е потежок од колку односот со Грција. Грција ти убаво рече, за Грција ние да бевме турци, евреи, римјани, кинези, се ќе направава за нас. Од кои причини сметате дека е потежок односот? Им пречи, видите, се работи за брендот Македонија. Античкиот дел Македонија, Александар, најголема историска личност на сите време, Александар Македонски, разбирате. Така да, и се асоцира со нашето име. И от тука потикнуваше тој проблем кај нив, кој мора да го реша. Значи, нив им пречеше, тие признава дека сме ние словенска нација, друга нација, дека сме народ, разбирате, само да се македонци. За бугарите ние не постоиме. Не. Чекай, дозволи, само завршам. Значи, за нив ние не постоиме. Тие сакат да покажат и со овие глупости, не се затрчаат, ти си во право. Се затрча, мисля дека може да преку нук да не свалкаат нас, разбирате. Они сакат татко ми и дедо ми да бидат бугари. Па јас со ним сум растел. Ми пеле македонски песми, ме учите на македонски дух и така натака се да не повторувам фрази, разбирате. А сега, он сака да го направи тоа. Значи, они се залета. Меѓутоа, ова што го прави Бугарија и сега овие наивниве наши очекувања дека некоја техничка влада ќе го реши проблемот. Не заборавајте дека во Бугарија, на најофицијален начин, со најголем консензус направија влада, прво академијата, владата, па собранието. Никој не може декларацијата собранието да ја промени без таа да се промени. Да. А но, никој нема да се усвои тоа да го споменавте изјавата на Макрон во однос на одвојувањето на Македонија и Албанија од пакетот за преговарачкиот процес есента 2019. Сега, пред два дена, еврокомесарот Оливер Верхеј најави дека е можно да бидеме издвоени од Албанија, таа да го продолжи евроинтегративниот процес, да ги почне
преговорите, бидејќи, како што цени тој, ги исполнува сите услови и целиот тој процес е базиран или на тоа колку се исполнети условите, додека за нас останува да ги решиме отворените прашања. Дали сега тогаш не донеса одлука да не развиват, иако оценката тогаш дека Македонија заслужува да ги почне преговорите, дали се прават двојни аршини кон нашата земја, не само во овој случај, туку и во други аспекти предходно, кога станува збор за односите помеѓу нас и Европа? Многу е добро прашањето. Не само двојни прашања, двојни стандарди во прашање во Брисел кон Македонија. Брисел, ќе употребен тежок збор, спроведува тероризам кон Македонија. Не признава пресуди на судот во Хаг, разбирате, ги игнорира сите своји основни принципи, процедури, правила, разбирате. Све кој ја Македонија праша, тоа е тероризам. Што прават терористите? Не признаваат закони, прописи, процедури, не така системи, терат по своје. Истото го прати они со Македонија. И во конкретниот случај, разбирате, Брисел скока во уста, де факто, сами од себе си. Сваќате? Така да сега дојде Вархеј тука и вели ова е голем дел за Македонија, што ни донесе колку? 4000 вакцини. 4860 вакцини. Да. Тоа е за колку души? За 2000 души. За 2000 души. И ке ни дадат купно 120.000 за 60.000. Да, 120.000 ке биде купната. 33% да. Населението. Ако е тоа е голем ден за Македонија, што 3% ни го решија, па нека не играат, нека не прат од себе забегани, разбирате. Во однос на вашето прашање, мислам дека теоретски шанси нема да ги одбиат Македонија и Албанија. Германија тогаш се спротивставуваше. Не заборавајте, тогаш минатиот пат кога Македонија имаше сите услови да почне и така натака, рекоа пола од членките беа сама Македонија, пола од членките беа со Албанија. Со други зборите блокираат, разбирате. Значи тоа не така. Тие политики се прават на директен индиректен начин. Тогаш не беше блокирана. Не, ама кога викаат, не може Македонија без Албанија, те блокираат. Тоа е исто така блокада. Значи, видите, Вархеј што зборува, нема врска. Извините на изразот, он зборува во име на комисијата. Комисијата ништо не решава. Све доаѓа на Советот, Европскиот Совет, разбирате, а тамо, јас ви гарантирам, ако не 15 или 14 или 13 и пол пола од земјите, 10 земји нема да дозволат да се раздвојат. И за неслучајно Еди Рама рече дека Албанија ќе чека Македонија. Не му е јасно тоа, он не би ја чекал Македонија, тоа што Албанија сака да ни биде пријател и близко. Напротив, тоа се работи за политика, он е свесен, он е бистар човек, аз лично го знам, бистар човек е, свати дека во Брисел не може да поединечно и свати дека и ти ќе биде жртва на Бугарија, разбирате, и дека тоа е неизбежно. Меѓутоа, дали она што и вие го загатнавте и пардон, и Алфред, дека дали ќе се најде некој модус вивенди да Бугарија се повлече на еден или друг начин да почнат преговорите, да знаете, Бугарија е под силен собствен притисок за што се најде во Небрано, во Ќорсокак, да најде модус вивенди. А модус вивенди нема. Не, модус вивенди за мене да живееме со две вистини. Што сметате околу ова одвојување можно на Македонија и Албанија? Реално, попроблематично беше првиот пат, затоа што малце нема да се согласиме. За мене беше спорно Вархеј која го спомна мерит системот, затоа што тука нема, не е воопшто во прашање мерит системот, дали тоа му беше лапсус. И никогаш не било. Да, дали му е тоа лапсус или не ќе да го каже, па, или превзел говор кој го одржал на друго место. Значи, кај не е реално. Значи, тоа мене ми засмета. Се случува тоа, да. Тоа мене, значи, ние сме жртва веќе три пати, на некои внатрешно политички игри. Ова што го цитираше Макрон, тоа е пред Франција да ретерира. Ми ја знаеме дека цела Европска унија и се натовари на врат на Франција дека тоа што го направи есента 2019 беше грешка и тие тоа го исправија. Но за среќа тие се малце од постари демократи, не се од помладите демократи. Вархеј е од помладите демократи, така да можна поради тоа направил таква грешка. Ја верувам дека решението во соживо со две вистини и во Европа има такви ситуации каде што две држави живеа со финесите кои се различни, но не има да возможност. Сите живеат така. Сите живеат. Така да мислам дека решението реално е во тој правец. Не верувам ја дека и во Бугарија
во еден момент сите ќе се просветлат и ќе кажат, е, сме грешиле ми е што не учеле у школу, ни па тоа тука се случи. Него сакам да дојдам до една, што би се рекло, реплика. Значи, за мене патот кон Европската унија е единствена опција. Тоа веќе грешка. Чи имаш една опција, само ја изгубиш, не можеш да добиеш. Ќе се доискажам. Ќе зборуваме за тоа дали имаме план Б. Значи, што се однесува до мене, ми можеме утре референдум да направиме да би не 52-а Америчка држава. И немам проблем со тоа. Така во Србија сака да направи початак. Така да, но за мене приклучувањето кон западниот свет е единствена кохезивна, кохезивно прашање кое го ја држи оваа држава во кохезија, во заедништво, во ист правец и од тоа бегање нема. Но друго сакам да кажам, не е придобивката на членството во Европската унија од денот кога вие се учленувате, вие тоа го знаете. Ние со самата прва конференција која треба да ја одржиме, ни се отвараат фондови кои нас ни овозможуваат, ние маце нашиот живот да го подобри. Најте не се, се уште не се одржува, се најавува. Не, сакам да кажам што е битното во тоа. Ја не верувам дека ние сме поназад од Црна Гора, нарочно ни од Србија, знам дека одредени делови... Ние од Бугарија сме во многу работи напред. Сме напред. Така да не верувам дека ќе трае 15-20 години, а верувам дека пократно ќе трае. 20 години. Може би политичкиот дел кога ќе стигне да го финишираме целото тоа, може би тука ќе има повуци потегни, но верувам дека сме поблиску до аки комунитер, дури од држави кои преговарат со Европската. Закони, многу закони имаме поминато. Да, имаме поминато. Значи, придобивките се во тоа, во тие структурните фондови, кои се сериозно големи. И втората голема придобивка, што би ја поврзал и со ставот на Макрон. Промената на методологијата може би е попроблематична за институциите. За нас, граѓаните, е придобивка. Затоа што добиваме поодговорни политичари. Таму има враќање во чептерс. И ние као граѓани не сме грешеле во нашиот пат кон Европската унија. Не, само за ама што тоа ние ќе ја платиме. Не, не, ама, значи, имаме поодговорни политичари кои нема да можат вината да ја префрлаат на друг. Затоа за мене тој модел не е лош модел. Овозможува отварање на повише поглавја. И политичарите не можат нешто што го абсолвирале да го остават да се наруши. Еве, во Полска го имаме сега тоа. Во Полска има инсистирање на партизација на правосудниот систем. Значи, недозволиво е тоа. Јас сакам као граѓанин, политичарите и институциите да се стабилизираат и да бидат подговорни, а ми е као граѓани да имаме, како да кажам, испомош во европските институции да ги убедуваме и да ги натераме нашите политичари да бидат подговорни. Тоа се двете придобивки од членството на Европската унија. Не дека ми сме падне во несвест или ќе пропадне. Европската унија не е толку стара конструкција да па ако не си член таму, па ќе пропаднеш. Но како пат западниот, ориентацијата кон западниот свет е единствена по мене опција која е коезивна во оваа држава. Видите, прво таа поделба која сега се продлабочува, источен и западен свет. Ма таа е реална. Ама реална затоа што некоја форсира. Моментално и последните 10-15 години која форсира? Соединетите американски држави. Сега зашто го прават тоа нагласено се конфронтираат со Русија и со Кина, али тоа малце подалеку нас не интересира. Се конфронтираат од две основни причини, од три практични. Првата е внатрешна. Америка никогаш не била толку поделена како што е денес и бара кохезивен фактор од надвор нешто, знаете, да го трне вниманието и да се успее некако да го обедини своето население кое е длабоко стично на нас, разбирате. Но, втората, дозволете само уште една, уште две работи. Значи, второто е да Европа, значи, ја одвои од Русија. Затоа што се плаши Русија и Европа заедно, дека тоа ќе биде еден јак систем, кој Америка може да биде зависна од нив. И во тој контекст, разбирате, тоа е третото, ако Германија и Русија, а такви тенденции имаат многу често од северниот тек, нели така, да се спојат со технологијата германска и со ресурсите руски, тоа на Америка ќе биде предизвик невиден, разбирате. Така да, кој ќе зборуваме за тоа, исток и запад, тие поделби се де факто фалшиви, наметнати, неисториски, тие се реални, ја се согласувам, и ние кога велиме одиме само на запад, на исток не одиме. Денеска ќе потсетам, вчера, у ствари, руската амбасада во Скопје, го поздравувам, Сергеј Базникин, амбасадот, и му честитам, објави официјално 118 години од смртта на Гоце Делчев, македонскиот револуционер. Пред некое време Путин официјално изјави дека Кирил и Методија се македонски. Јас имам разговор со предходниот грчки патриарх, еден содржаен разговор, Алексеј II, кој рече
Кирил и Методија се македонци, разбирате. Значи, добро, ти си албанец, малко поинаку го чувствуваш тоа, ја ти кажам, да направам паралели, не е тоа проблем. Види, Русија не нуди сојуз, Русија не нуди Европска унија и нешто слично, иако ти има тоа, не знам то да не го спомнуваме сега. Да се вратиме на она што е актуално. Само да го завршим ова прашање. Значи, се работи за интереси, во животот се основни интереси, Палмер Слондамно го има каже на тоа. И ние имаме интереси кога овие не игнорираат, никој од Европската унија не ја подржа Македонија. А хрватскиот премиер рече, нека го решат ја прашањето на јазикот Бугарија и Македонија. Како да го решиме бе човече јазикот? Ни го игнорираат јазикот. Значи, никој не поддржа и ние се одиме со главата во зидот. Одиме во Европската унија, тие 30 години со Грција ни го спорува. Името не прекрстија на крај на еден нецивилизацијски, терористички начин. Со присила, разбирате, не прекрстија, ни го избриша македонизмот. Сваќате? И сега ние пак таму одиме. Види, и сега на крај ќе се вратиме повторно на остане со Бугарија, кај што ние не знаеме што политика водиме. Сега, од страна, ја не гледам некој голем анимозитет на граѓаните тука кон Грција, едва и чека на 15 да се отвори границата и сите у Грчка ќе одат. Од друга страна, приметен е анимозитетот кон Бугарија. Значи, тој беше попри. Тоа се има право. И тука треба малце да разбере. Право. Второ, да правиме паралели. Самите го предизвика тоа. За самобитноста и самоидентификацијата. Мене може никој да не ме признае, зашто сум албанец, јас се признам зашто така се чувствувам. И не треба тука да се паѓа у несвест зашто некој. Ама сега не ќе правиме ми сега диференцијација у цел свет кој дал поддршка во овој спор. Овој спор е минорен во светски рамки. Трето, за идеологијата. Ама за нас е клучен. Не, ама за нас не е клучен. За нас е проблематичен. Нема самобитноста и самоидентификацијата на македонците во Македонија да зависи од тоа дали во Бугарија ќе се охрабрат да го признаат. Тоа не мора никаде. Тоа не потпишеме ние за тоа. Ама не верувам дека било кој тука само свесен ќе потпише дека јазик... Како потпиша со Бугарија, со грците? Ама со грците не се оспори нит јазик. Не се оспори нит јазик, нита припадност. Да бидеме се реални во кој дел. Се ари со сме го читали заедно. Ти си новинар. Македонска информативна агенција имаме ли? Или стана медиумска? Македонски народен театар стада ли тако? И не беше и македонска војска, беше војска на Република Македонија. Мислио, ако... Значи, збореме за армија. Беше армија на Македонија. На Република Македонија. Не беше македонска армија. У Југославија имавме југославанска армија. Само да се доискажам. За источниот и западниот модел. Тие се суштински различни модели. И тоа се филозофија, начин на владење. Ние, као обштество, сме се определиле за либерална демократија. И истата во исток ја немаш. Второ, не може ти еден... Ја немаш во исток. Нема понуда, Алберт. Нема ние понуда за сојус од исток. И да не заборавиме, ние сме биле само со, како да кажам, морална поддршка од западниот свет. Ние милиарди тука сме земале испомош од нив. Јасно е дека без решение на спорот со Бугарија не можеме да ги... Со политичките елити, со корупција, со разни глупости. Не можеме за тоа да ги кривиме нив. И кога збориме Брисел... Вината на крајот денот е наша, во се. Само ова да го знам. И кога збориме за Брисел, не треба се правиме у еден правец да се однесуваме. Значи, Брисел е и Софија, Брисел е и Лондон, Брисел... Не, сега веќе Лондон не. Брисел е и Париз. Сите тие се Брисел. Ја ви велам, ја имам сериозни резерви за концептот на мериторно што го продаваат после ова што не снајде нас со Бугарија. И со Грција, и за тоа беше истото. Апсолутно истото. Ви велам, за која прашањето на Грција, некои материјали ние ниф им ги дававме, им дававме муниција да не пукаат. Не си во право. Не, им дававме. Апсолутно не си во право. Што им дафме право? Па и сега им дафме на Бугарите кој велеме дека един ден или денското постане Македонски. Ако во ова обштество имаше толкаво чувство за некои антички историски личности, зашто бе по площадите не се изградија тие споменци 40 години? Грчка немаше влијание тука. Чекај. Во Грција нема ни споменци на Александар Македонски. Тој ги освојуваше. Тој ги освојуваше. Према тоа сега тој стана према тоа стана. Ја знам историјата. Ова сега ти кажа, ми станавме као општество за ложници на историја, за практични работи. А ова со Бугарија, ова е суштинско, ова не можеш ти да го надминеш. Како да ги решиме? Ја мислам со таа
формулата на двојни... Премиерот вчера изјави дека не ни треба Европска унија ако цената е јазикот и идентитетот, но рече дека ќе бараме решение за коренјата на јазикот и идентитетот по европско решение. Според вас, какво е тоа европска формула решение, која ќе биде прифатливо за двете страни, а при тоа да ние да не треба да признаеме дека сме одродени бугари, на пример. Абсурдно и да се очекува дека ти ќе признаеш дека твојот јазик не постои, и ја не очекува, и не мислам дека било кој здраворазумен тоа не го очекува. Европскиот модел е научниот модел. Ќе седнат научници, се кажат, например, групата на славенски јазици е широка група, има корења, има гранки, пошироки, потенки, и тоа е научно, ќе се изнајдат. Но... Ова што го спомнувате, кодификација, па и бугарскиот 1899 е кодифициран, не е кодифициран, албанскиот е кодифициран 912, значи нема врска. Ама тоа се сензитивни прашања и не верувам дека било кој здраворазумен ќе може да се откаже. Плюс другата страна не прифаќа да, ама и да прифати, и да не прифати, значи ова преговорите во комисијата. Може би ќе се вклучат. Него суштината е во тоа. Ова е, значи, никој не може да го очекува тоа, дека било кој политичар тоа ќе го прифати, затоа што не држи тоа. Значи, европските морални норми, принципи прифаќаат самоидентификација, самоопределување. Значи, тие се норми кои не може да ги скаже. Друго е крадењето, ја ќе ти го украдам. Овој херој у Србија на големо збора дека Скендербег бил од српско потекло. Тоа за албанците не прифатливо, ама тие си продолжува со тоа, ние си продолжуваме со ова. Нашето, ама идемо дали. Решението. Па ја мислам дека... Цела Европа има такви случаи. Ама има еден куп. Да. И мислам дека во тој правец ќе се гледа, ќе се намалат страстите. Мислам дека ова без помош на нашите евроатлански пријатели и олеснувачи нема да иде многу лесно, но во суштина... А ќе се понуди да... Не, но во суштина... Ама друго е преку медиуми што се прави. Дипломатијата Рисо знае дека дипломатијата до 80% нигде никој ништо не слуша, тие последните 20% ги слушаат и се решава. Неко сакам да ви кажам, дека за мене е битно, например, што конкретни негативни ставови, например, од Борисов не сме имали. Не сме имали. Бил повоздржан и ние треба... Имало, али не... Али бил воздржан, така, зашто ги пуќа другите. Да, и последната поруна да лајат. Да, и лајат. Гоце Делчев беше бугарски револционер и македонски војвод. Има доволно кажано. И ние као обштество треба да знаеме, дека која бираме личности да не представуваат, не бираме нит насилници, нит боксери. Не треба као обштество мие сега да се правиме експерти у дипломатија како треба некои прашања да се решат. Па овде има голема галама, зашто на овој не му пари. Значи, мие сме определиле цел и ја ја поштовам воздржаност. Не, таа лесна се којаш. Да некој да, таму да ви соли вас памет. Не. И вие за... Не, може би не се сложуваме тука. Ама вие за доброто на сите и ради постигнувате на целта да бидете по-прибрани. Не значи тоа дека да бидете подложни. Ама поприбрани. Ама да знаеш што сакаш. Мислам, прво, основото што го кажа ти, Албер, дека јас се чувствувам како албанец, ти мислам, јас како македонец, и тоа никој не може да ми го земе. Не може. Види. Ама не зависи од нечие прифаќање или не. Чекај ти кажам, тоа е така генерално зборувано. Македонците во Бугарија, нели така, македонци биле стотици илјади ги имало, никој не ги признавал, биле таму, и колку ги има сега, десетици илјади. Македонците Дозволи. Македонците во Грција биле уште по-многобројни, биле непризнати, дома не смели да зборуваат македонски, разбираш, и сега колку ги има, десетици илјади. Значи, нас се... Може да се самостојна држава. Ама чекай ти кажам, ама тоа и нас кога... Ама види. Сега веќе ние сме во овеќе, во цел свет, горен долу, северно македонци. Северджани ќе викаме ние. Значи, државата е северно македонец, ти си македонец, никој не ти викате северен македонец. Ако третира... Нацијата на северна Македонија. Нација е држава. Народ е друго. Дозволете. Ако сите те сметаат едно е ти што чувствуваш мене и нас никој не може никој земе тоа македонцината не земе. Меѓутоа ако никој не те признава, полека со генерации тоа се гуши и го нема, разбираш. И тоа е фактот, и тоа е со години ве османската империја не те признавала, тоа не те спречувало да се развиваш. Не, тие биле многу коректни, религијата, религијата главно не ја закачали и така натака, значи тоа велам во суштината. Ама верата не ја закачала. Верата така, а таа не одржала. И се одржала. И таа не одржала, разбираш. Да. Е, се
Сега... Извинете, ке морам да ве прикинам, да направиме на кратка пауза за реклами, ке продолжиме со дебатата. Останете со нас, се враќаме веднаш по рекламите. Зборот,